Факултетот за туризам и бизнес логистика при Универзитетот Гоце Делчев секоја година ги руши и рекордите на студенти кои што се запишуваат и карактеристика секогаш е огромниот интерес на студенти, пополнување на сите места кои што се на располагање и се разбира барање на уште повеќе места. А веројатно и ова година ќе биде интересот таков, а разговараме со деканот на Факултетот за туризам и бизнес логистика, професор доктор Најко Ташков. Професоре, која е тајната на Факултетот за туризам и бизнес логистика на таквиот интерес кој што се повторува од година во година? Па добро, тајната кајна се од време откриена, бидејќи уште со самото формирање ги издаевме нашите цели и конкретните задачи кои што треба да ги работиме на овој факултет со, заедно со студентите, и она што го имаме зацртано, сметам дека од година на година го остварувам и сметам дека нашите студенти се задоволни од она што го нудиме. Се надевам дека и ова учебна година ќе имаме добар интерес со сето оно што го нудиме како факултет и како универзитет. Според програмата и според конкурсот е предвидено во наставните центри во Гевгелија, каде што имаме насока туризам, бизнес логистика, бизнес администрација, потоа во Штип за гастрономија, исхрана диететика, како и хотелско-ресторанската насока, и во наставниот центар во Скопје, каде што има хотелско-ресторанска насока, гастрономија, исхрана диететика, бизнес логистика и бизнес администрација. Сметаме дека интересот ова година ќе биде уште поголем, со оглед на тоа дека нашиот факултет сепак има една широка програма која е препознатлива не само кај нас во Република Македонија, туку и поширок. Колкав е бројот на вкупен на студенти и предвидени места? Значи, однесно, ова година вкупно е предвидено во сите три наставни центри да имаме 855 студенти во сите насоки, и сметам дека таа бројка ќе надминеме. Што е оно што најмногу ги привлекува, за која насока најмногу има интерес од средношколците? Па кај нас е проблемот што ние не можеме да одвоиме која насока е поинтересна, бидејќи кај нас сите насоки се наполнети, односно според конкурсот сите се места се исполнети, затоа не би сакал да форсирам некоја насока дека има сепак повеќе предноси или недостаток во одредени интереси. Значи, сепак сметам дека нашите три насоки се доста препознатливи и има интерес за сите насоки. Една од карактеристиките на самиот факултет за туризам и бизнес логистика е многу практична работа и голема можност, посебно преку летото, почнувајќи некада од пролет па до новата академска година, студенти да заминат најчесто во странство на престој, каде што и работат, и заработуваат, собираат и искуство. Во моментов имаме во Германија една група. Како ова година ќе продолжи ли таа традиција со кој си имаме соработка? Па добро, јас сум презадоволен тој проект кој што го почнав пред 4-5 години. Тој продолжува и секој се надградува. Така да моментално кај наши студенти во Германија ги има 150, предходно 50, 100 треба да заменат во текот на август месец. Значи, тоа е една предност која што нашиот факултет стана препознат, не само факултетот, туку и универзитетот. И тоа е еден голем потик нашите студенти да ги видат европските вредности и на знаење, на учење, односно да видат што е она Европа што го нуди. Како се оценети од таму? Ви имате контакт со студентите кои се враќаат, меѓутоа и со нашите соработници од странство. Како ги оценуваат нашите студенти и нивните знаења со кои што одат од овде? Па оценките е заклучок врз база на тоа дека секоја година има поголемо побарување од нашите хотелиери од Германија кои што се хотелиерите. Тоа е знак дека веќе нашите студенти се препознатливи и дека ги барат. Јас ќе ви кажам на работа која што во хотелската индустрија тоа многу важно, тоа се однесува на следното. Германците имат една дефиниција за нашите студенти, кој вел: вашите студенти се толку прифатени многу, бидејќи тие се смеат и кога не се смеат, односно со срце се смеат. Значи имаме топло срце, што многу значи за европските вредности, и управо тоа ни дава за право да нашите студенти бидат барани повеќе во специализирањето, односно во обувањето на професионалната пракса. Јас уште една мала тајна не би сакал да ја коментирам, уште ми ги тоа мора да најавам, бидејќи тоа може ќе се случи најскоро време. Имаме понуда од факултет за хотелско и ресторанско работење од Швајцарија, каде што таму се нудат уште по-современи и по-добри услови за нашите студенти, поготово за студентите од гастрономија, исхрана, диететика, насоката туризам и хотелско-ресторанската насока. Меѓутоа, сепак тоа е во тек на преговарање, на договарање, и ќе видим, се надам дека
за ова генерација која што иде, ќе имат прилика и Швајцарија да видат. Значи не само Германија, можност и за Швајцарија. Не е небитно и каква е соработката на факултетот за туризам и бизнес логистика со нашите домашни туристички центри. Го имаме Охрид, го имаме Дојран и други туристички центри. Колку имат интерес од овде? Па јас можам да кажам дека никогаш не сум имал проблем со нашите менаџери, со нашите хотелиери. Напротив, соработката од секогаш е била на ниво. Она што го барат и што го нудиме, сепак е на едно задоволително ниво, кое што ние како ресурси кои ги даваме од страна на студенти да ја обават персоналната пракса, котелиерите, можам да кажам, 99% се задоволни и секогаш има повеќе поборување од нашите котелиери за нашите студенти да ја обават персоналната пракса, така може да кажам слободно. Ова лето во Охрид имаме стотина студенти наши, каде што ќе обават праксата во две смени. Котелите во цела Македонија, да речем Гевгелија како поголем центар за туризмот и хотелиерството, односно Скопје, и во сите други хотелски капацитети се нашите студенти присутни и немаме никаков технички проблем, така да речеме, со обувањето на пракса. Во три центри е концентрирана наставата, практично административниот дел на самиот факултет. Меѓутоа, Гевгелија останува како некој почеток и давате значење од тој аспект, веројатно, и емотивно поврзано со почетоците. Таму се организира и една манифестација на туристичко-гастрономска изложба. И оваа година се организираше. Каква е формата и колку таа придонесува за промовирање на самиот факултет? Па добро, Гевгелија ни е темел на нашиот факултет, без оглед на тоа ние во какви услови почнавме и какви услови имаме сега. Значи, сме многу по-јаки, односно сме по средени со наш простор, универзитетски факултетски простор, бидејќи почетокот го почнавме во едни почетни услови кои што не дозволуваат да биде хотел, меѓутоа, односно факултетот. Манифестацијата во Гевгелија која што почнавме гастрономијата во функција на развој на руралниот туризам, тоа беше една насока, бидејќи Гевгелија од туризмот има се, значи има хотелиерство, има казина, има прекрасни хотели, има бањски туризам. На нас како образовна институција и факултет ни беше да дадеме насоки дека во тој регион треба да се развива и руралниот туризам, оно тој селски туризам, каде што е многу необходен за потребите на другите хотели. Што би значило тоа? Тоа значи дека оние сите кои што ги користат услугите на казината, на Принцес, на Фламинго хотелите, да имат можност ден, два или една ноќ, што велеме, секој по една ноќ да помине во тие рурални средини, ќе биде многу добро за туризмот или како регион во Гевгелија. Значи, функцијата на она гастрономска изложба која што држаме е токму во развој на тој рурален туризам и врз база на тој, на таа идеја дојде и до формирање, односно до нострификација на една студиска програма заедно со Земјинскиот факултет, која што имаме како рурален туризам заедничка студиска програма на Земјоделскиот факултет во Штип. За факултетот за туризам и бизнес логистика, прашањето за можностите за вработување е излишно, затоа што прилично е јасно каде би се вработиле студентите кои ќе дипломираат. Меѓутоа, битно прашање е сигурно, вашето искуство е доволно за да можете да одговорите на тоа прашање. Постои ли заситеност, постои ли доволно побарување на работна сила од оваа област во Македонија? Јас слободно можам да кажам, бидејќи ние контактираме со колегите, конкретно пример ќе го земам Скопје, каде хотелиерите наши колегите имат големи побарувачки од нашиот факултет за студенти кои што да обават праксата, односно и да се вработуваат таму. Значи, тоа е една голема предност и кај нас во Македонија секогаш ќе недостасува ваква една стручна пракса, односно стручен кадар за развој на хотелиерството и на угостителството комплет. Минатата година се започна, на некој начин се промовираше идеја за една заедничка меѓународна, меѓу четири држави студиска програма. Дали продолжува таа? Тоа продолжува и се работи. Тука излезе малку, бидејќи беа вклучени романците во средината, односно при крајот кога дојдовме на проектот, тие некако стапија поради некои финансиски проблеми. Меѓутоа тие се јавија накнадно
дека сепак сака да учествуваат во тој проект, бидејќи ние меѓувреме ги вклучивме колегите од Рига. Тие бара сега и тие да бидат вклучени, и сега правиме малку реконструкција на самата студиска програма, да бидеме на место 4, најверојатно ќе бидеме 5 земји во тој циклус, на втор циклус вклучени на меѓународниот туризам кој што треба да биде. Се надевам дека во најскоро време ќе биде завршен тој проект. Така, освен што објавен конкурсот за првиот циклус, веројатно и за вториот и за третиот веќе. Да, факултетот веќе, значи покрај првиот циклус, одамно има почнато со вториот циклус, со студиски програм меѓународен туризам едногодишни, двегодишни. Меѓународен туризам имаме и англиска верзија, значи на англиски јазик со 60 кредита, односно имаме бизнес логистика со 60 и 120 кредита, и од ова година ја завршуваме, го завршуваме тој циклус на образование, значи од ова година имаме и конкурс објавен за докторски студии, односно по според нашите критерии можеме да примеме 10 докторанти. Се надевам дека таа бројка според интересот ќе биде поголем и ги тоа ограничен толку. Така, веројатно најмногу интерес за информации проявуваат средношколците завршени. Која е вашата препорака до нив? Што ги очекува на факултетот? Што се предностите на... Па, предноста кај на нашиот факултет што и средношколците се доволно информирани. Доволно информирани од самите наши студенти, од нивните другари кои се дружат и во приватниот живот, и така во друштво со самите кои што се наоѓаат, тие се доволно информирани. Таа бројка ја гледаме ние и тој интерес го цениме сами преку нашите студенти кои што кажуваат колкав интерес има за студенти кои што сакат да студираат на овој наш факултет. Значи тоа ни е најголема предност во рекламирањето на нашиот факултет, меѓу тоа и најефтина и најдобра. Од уста на уста тоа е секогаш таа реклама, односно таа пропаганда е најдобра и најефтина. И во поглед на наставата, многу пракса, теорија во... Праксата е неодмилива за нашата професија, е неодмилива и затоа посветуваме големо внимание, значи и затоа правиме кабинети во Скопје, во Штип со наставниот центар кој што го имаме Плачковица, во Гевгелија правиме напори сепак да имаме и таму кабинети наши кои што се, значи кај нас во ова професија, и јас сум така по природа, бидејќи не дека теоријата, меѓутоа секогаш сакаме теоријата со праксата да ја споеме, да биде една целина, како нашите идни менаџери влезат со поголеми знаења во самото работење и менаџирање. Во научниот центар, наставно научниот на Плачковица, практично годинава зад нас значеше оспособување, опремување најсовремено на ресторанскиот, угостителско-ресторанскиот дел на тој центар на Плачковица. Што значи тој за сите студенти и што се во моментот на факултетот и што ќе се запишат? Па тоа значи многу, бидејќи нашите студенти веќе ние ќе ги носиме таму од есен, практичната настава ќе обавува таму. И уште едно што е најважно за наставниот центар Плачковица, тој треба да биде комплетен, за да биде комплетен цел да биде, треба да се опреми и хотелскиот дел. Ние токму работиме на барање на партнери од Бугарија, за да тој комплекс ние можеме да го опремиме, да биде една целина, значи хотелскиот и ресторанскиот да бидат една целина, како наши студенти со самото одење таму да не мора се враќаат, туку да остануваат во тој наставен центар, кој што многу значи и за универзитетот и за нашиот факултет. Се разбира, веројатно ќе има такви проекти и понатаму за студентите. Па ние, едноставно кажа, не спиеме за да може да најдеме партнери и тој објект да биде онака како што го замислуваме сите како универзитет и како факултет, и се надевам дека во брза иднина тоа ќе го реализираме. Многу препораки за сите кои што сакаат својата иднина да ја препознаат на Факултетот за туризам и бизнес логистика. Вие и самите кажавте, веројатно местата и ова година ќе бидат пополнети. Па, се надевам, препораката е моја следната, како и секоја година студирате на Факултет за туризам и бизнес логистика, да светот ви биде на дланк. Благодарам. Благодарам.